Политичариве сакаат ли да живеат? Иш, на Водно ли? Општо. Па и на Водно највеќе сакаат да живеат. Па кога ќе одат, па тоа фиу, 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 сирените, знаеш, им е убаво од Водно, па блокираат. Ене ги никнаа зградите покрај Вардар Гранд Комплекс, токму во центар на градот, токму во срцето на градот. Ди што? Градот Скопје во 1970, 1991 донел правила, закони дека е строго забрането градење. Комунистите беа тоа. Дека е строго забрането градење во парк Шумите и се означиле границите на Водно. Да. Така. Само закон го спасува Водно, дечки, знаете. Викам, затоа јас сум по закони. Абе, Кико, ти уште не свати дека на жени и на политичари не им се верува. Да. Терај си ти со тоа, го учиш. Законите, супер беше. Да. Велосипедските патеки би ги издвоил од пешачките. Еден квадрат ше над 2600, 700 евра. Златен паркинг беше. Златен паркинг. Што би направил? Би ја направил жичницата до долу. Секој семејство има макар по два автомобили. Два автомобила. Чамбазов не го гледам, нема ние. А инаку и најмали. Не си да купи. Мене други ме возат. Така е, да. Цел живот ме возат. Да. Па откако удри у дрво, но. Да. После јас сум била пломна. Нели е трагедија дека овие што скијаат, што се баш запалени за скијањето, не одат повеќе ни на Маврово, ни на Шапка, ни на Пелистер, одат во Банско. Банско изгледа како Крива Паланка, ама со жичара. Со жичара. Тоа е прво што би направил со Водно и се разбира ограничување на градбите да не се шират како епидемија нагоре по неговите патиња. Тие веќе се дојдени во загрижувачка, алармантна точка. Ди што?